15 членови на Сдруженијето за планинарење и заштита на планината Калин Камен Крива Паланка викендов се искачија на Мусала, највисокиот врв на Балканот на 2925 метри надморска височина на планината Рила во Република Бугарија. Оваа година од нашиот планинарски клуб на акцијата учествувавме со 15 планинари, при што сите 15 ја искачивме Мусала, највисокиот врв на Балканот. Особена гордост на клубот се најмладите учесници, 12-годишните Петар и Христијан, кои успешно го искачиле врвот. Највозрасен учесник бил Стојанче Костовски. Можем да кажем дека за време на акцијата се дружевме попатно и со други планинари, како од Република Македонија, така и од Бугарија. Исто така имавме чест да се дружиме и со нашите планинари пријатели од планинарскиот клуб Железничар 2006 од Вране, Република Србија, со кој случајно се сретнавме на акцијата. На планинарската акција од Јастревец кој се наоѓа на 2369 метри надморска висина, што е официјален старт за искачување, се движевме по добро маркирана патека која што ја користат сите планинари. Патеката не е многу тешка за искачување, сепак не е препорачива за планинари кои се почетни без искуство во планирањето. Си бара некои не многу подготовки. Временските услови беа солидни, како што може да се посака време за планинарење. Временските услови биле одлични со сончево време, а впечатливо искуство е, како што рече Ангеловски, што на самиот врв газеле снег во јуни. Ангеловски посочи дека изминатата недела како дел од редовните годишни активности на Сдруженијето поставено е обележие на Царев врв на надморска височина од 2085 метри на Осоговските планини, а оспособени се и чешмите Константинова, прв извор на Крива река, како и Алтан чешма. Покрај нашите обврски како планинарски клуб за изведување на планинарски акции, сепак наша цел исто така и да се грижиме за заштита на планината, да укажуваме на планинарите за совесно да бидат совесни при нивниот престој во планината, да не ги загадуваат со фрлање на разни отпадоци. Реализиравме неколку еколошки акции со кои дадовме допринос за чистење и одржување на планините. Исто така, наша цел е промоција на Осоговските планини и воедно и за убавините на други планини во нашата прекрасна Република Македонија. Како што минатата година поставивме обележе за означување на котата Калин Камен, каде што е напишено името на врвот и неговата надморска висина, ете оваа година за наше задоволство и задоволство на сите планинари и љубители на планинарењето, такво обележе поставивме и на самиот врв Царев врв, заете кога ќе дојдат од други градови планинари да може да се сликаат со тоа обележе. Исто така, за тоа обележе финансирањето од наши вечни средства со кои што си водиме грижа од планинарските акции што ги изведуваме, доброволни прилози. Во јули Сдруженијето за планинарење и заштита на планината Калин Камен ќе организира искачување на 7 рилски езера во Република Бугарија и искачување на Триглав во Република Словенија.